Почитувани претставници на медиумите, денеска имаме состанок во штабот тука во општина Аеродром, каде нашиот кандидат Александар Трајановски влезе во вториот круг. Во текот на изминатата недела правевме анализи на гласовите за сите општини, согласно тоа договаравме стратегијата за настап во овие две недели. Изминатата недела имавме таргетирани средби, немаше многу јавност, заклучокот е да немаме големи такви средби, трибини како што имавме за првиот круг, и тоа е на барање на општинските организации, така ќе се однесуваме, така ќе работиме и во оваа последна недела од кампањата. Ги повикувам сите граѓани на Аеродром да излезат во уште поголем број отколку првиот круг следната недела, да го дадат гласот за нашиот кандидат Александар Трајановски. Тој покажа со своето однесување, со својата работа на терен, со своите контакти со луѓето, дека има капацитет да ја води општината, дека има добра програма, дека неколкукратно во секој аспект, во секој поглед го надминува неговиот противкандидат од ВМРО-ДПМНЕ, кој што практично не направи ништо од општината. Човекот нема одговор за тоа зашто не е исполнета ниту 20% од неговата програма и сметам дека Аеродром заслужува многу повеќе од него. Така да, еден апел да излезат и да гласаат за Александар Трајановски следната недела. Ви благодарам.